Добре дојдовте во студио, добре дојде за Петар Арсовски, пиар експерт и Александар Чумовски, новинар. Првото прашање генерално, како оценувате кампањата? Прилично е здодевна, неинвентивна? Или, иако е црна? Негативната кампања се повеќе се користи во светот воопшто. Мислам дека ескалацијата на политичката тензија, Македонија е постојано во политичка тензија, но таа ескалира, носи до негативна кампања и во официјалниот дел на рекламирањето, а и во пораките на лидерите на митинзите. Нема ништо ново не носи кампањата. Опозицијата се бави со национални теми како демократија, слобода, права. Власта како сака да ги заборави, тие повеќе се бават тротоарче овде, бегатонче онде. Па тоа има повеќе логика. Мислам дека когнитивната дисонанца на настаните на политичката криза после 24 декември е повисока од локалните избори. Сега сме ние втурнати во тој тунел. Инаку да, повеќе логика има за локални избори се бавите со локални теми, но за голем дел од политичките партии, а и за оние кои следат политика, сепак националните теми можеби се поинтересни. Така што мислам дека сме влезени во тој тунел, сега треба да видиме како ќе скочиме накрај. Има светло на тунелот, колега Чумовски. Ако го гледате, вие запалете го. Ја се уште не гледам у кој тунел ќе влеземе. Меѓутоа, ја лично мислам дека ова веќе не е кампања. И не е кампања за локални избори. Ова е кампања за парламентарни избори. Абсурдот е до таа степен сведен на лицемерство, што тие што нудат 10.000 проекти у наредните 4 години, што значи 7 проекти дневно у Македонија да бидат направени, изградени, пуштени и така натаму, веројатно неќе му стигне на Груевски и на неговиот владин тим да ја преора Македонија за да ги пушти дневно, што е една од абсурдните тези на политичкиот квантитет, а не на квалитет. Но поентата е во делата. Второ, тоа е микс, една политичка мимикрија. Второ, она што е за мене запрепастувачки, што токму од овие што мисле и нудеа дека локалните избори ќе значат дебата за подобрување на условите на урбаното или руралното живење, одеднаш ја наметнаа темата референдум. Самото поимање на референдумот е позиција на или. Или Бранко, или ние. Например, се потрошени естрадни звезди, интелектуални имиња, актерски звезди, кои во најавите велат ние. Заради тоа што ги споменавте уметниците, ме интересира, господин Арсовски, ако знаеме дека еве во Холивуд, например, Тим Робинс или Шон Пен се строго либерали, односно демократи, зошто кај нас филмските звезди, театарски или пејачи, зошто шалтаат, немаат воопшто став, немаат идеологија, се сведували на пари, на купување? Неколку паралели мора да направим. Едно е кога уметниците како пејачите настапуваат професионално за пари на митинзи на една или друга политичка партија. Тоа толку и не ми пречи. Но има една друга паралела. Знаете како либералите во Холивуд, кога ќе дадат поддршка за демократите или за републиканците, тие се поставуваат над нив. Нивното име значи повеќе за партијата. Кај нас тоа е онака пребришано со една мокра крпа и од чисто прагматични и долни причини се шалтаат во некаква, како што вика Чом, некаква поддршка на партијата која нема врска со личен избор или лична слобода. Тоа е тоа што ми пречи. Инаку професионално дали пеат за една или за друга партија, тоа е на крајот на краштата на Добро, и во Америка пеат, одредени пејачи пеат за демократи или за републиканци, бираат за кого пеат. Околу Струга Америка е 100 пати поголема од Македонија. Ние сме провинцијска земја во која губиш кредибилитет. Оној момент кој ќе заземе страна, без оглед дали е тоа СДСМ или е ВМРО. Особено на интелектуалците и на уметниците на кои по дефолт им е својствено да имаат дистанца. Или пак да бидат либерали. Околу Струга и Кичево ме интересира, имаше прилично критики дека станавме етнички се поделивме и тоа изгледа во некој идно време прилично страшно. Во Струга имаме така наречен независен, односно независен кандидат, јавна личност која е угледна така натаму, зад која
застануваат повторно само македонци, не граѓаните. Струга која има јадро на свој мултиетнички живот традиционално. Второ, струга која ја запалија СДСМовците, нели? Сега се обидуваат да повторно се без храброст да настапат сами да се го проверат рейтингот. И ВМРО нема храброст да се проба сам во таа средина во која треба да се одигра надпревар на релевантните политички Мислите дека причината е храброст? Не, причината е ефтино калкулантство. А во што се состои Ефтиното тоа калкулантство може да не одведе во сериозна политичка криза на меѓуетничка доверба, особено во Струга. За Кичево абсурдот е следен. Ајде тоа фашисти и партизанци кои исклучиле договор ги поставал луѓето и граѓаните кому да му веруваат? На отпорашот Црвенковски, нели, или на фашистот Груевски кој под маса, како ја и Печа се договараме дека ќе настапиме заедно, под единствена цена да го закопаме злото, условно злото кое е донесено со територијалната поделба. Мислите дека граѓаните ќе ги амнестираат ако биде Дехари избран за градоначелник или обратната теза? Господин Арсовски, околу Струга и Кичево имали смисол коалицијата меѓу фашистите и партизаните како пластично објасни тоа колега Чуновски? Вас ве зачудува ретроградноста кон етничкиот комплекс во Македонија? Мене воопшто не. Разочарува можеби. Јас воопшто не сум зачуден од ретроградноста на тој процес. Ние да се потсетиме пред 6 месеци разговаравме за можноста да има македонско-албанска коалиција на било која страна од кампусот. А сега сме заглавени во еден процес во кој разговараме албански коалиции, македонски коалиции. И сега јас тука имам коментар. Факт е дека прво албанската коалиција се спои заедно за Кичево, па е ова да речеме некаков одговор на тоа. Но во крајна линија тоа не е важно. Ние во Скопје пред неколку дена имавме запалени автобуси и превратени коли. Систем кој супресира опозицијски гласови секогаш произведува радикали. Затоа што не дозволува вентил за искажување на различните мислења. Во Македонија радикалите секогаш први се појавуваат во етничките кампуси и тоа не треба да не зачуди и не треба да не зачуди да ескалира понатака. Мене многу помалку ми пречи Кичево и Струга по било кој основ од она што се случи во Скопје. Ќе ескалира ли? Кои се вашите проекции? Видете, ако останеме заглавени во овој процес, ако нема некаков напредок по прашање на евроатлантските интеграции, јуни ни е некаков рок условен кој ни е даден. Но рокот е, се извинам што ќе ве прекинам, рокот се однесува и на примерот Груевски да го реши името. Рокот е дека ако до јуни не направиме помак, наредните 3 години треба да забравиме на евроатлантските. И да заглавиме во меѓуетничките тензии уште под лавата. Апсолутно. Ако тоа не се случи, јас предвидувам дека етничките тензии ќе ескалираат и на македонски и на албанска страна. Околу Ајде да ја завратам уште малку тезата на својата политичка мимикрија со кој луѓето ги мамиме. Груевски отиде во Кичево и вели ајде македонци обиденете се. На мултиетничка коалиција. Он не ги повика граѓаните да гласаат за нивниот кандидат или за другиот кандидат. Црвенковски уште не го видов у Кичево, но предполагам дека ќе оди. Ако е тоа формално-неформална коалиција, дали не би било логично на обединување на македонското јадро, на заеднички митинг да се појават Груевски и Црвенковски, па да ги повикат условно да кажа македонците? Тоа е лицемерството, затоа што нема дрскост и храброст во вокабуларот што сега го разменуваат, да се погледаат во очи, а камоли да се качат едно скалило до бината. Да. Околу предвремените избори, исто така една од главните области на препукување, како што е името и обвинувањата за предавство. Тоа е производ на вродинот на политичкиот договор кој беше условно речено испеглан за време на посетата на високата делегација на Европската комисија. И прилично здодевно изгледа и не атрактивно за... Тој е една типична европска мачканица, кај што е ни риба, ни девојка. Значи, ништо не е експлицитно кажано во договорот. Договорот имплицира предвремени парламентарни избори, но не ги кажува јасно. Имплицира рок за решавање на името и за евроатлантските интеграции, но не го кажува тоа јасно. И се разбира, им дозволува на сите политички лидери кои учествувале во тој договор, не да го толкува, да го забораат од редента на излегување од подпишувањето на договорот, да кажат, ја ништо уствари не сум се договорили. Да, односно сек, зависно тоа што им одговара. Стефче Јакимовски. Тоа е, ова уште само да се надоврзам. Ова е
еден од познатите политички блефови на Бранко Црвенковски. Прво затоа што, мислам, дури нема ни политичка етика да зборува за воредни парламентарни избори. Зашто тоа сепак го диктира коалицијата која е освоила на претходните парламентарни... А зошто не е на Груевски, тука е само на Црвенковски? Затоа што Црвенковски бара воредни парламент. А јас ви тврдам дека после локалните избори Груевски ќе распише воредни парламентарни избори, не Црвенковски. Заради тоа што ќе победи Груевски? И тоа би било логично, ќе победи. Добро. Ќе победи. Ајде околу Стефче Јакимовски, клучното прашање кое ја потресуваше јавноста. Не преголемо време, но сепак најнеизвестниот кандидат. Сметате ли дека е сериозен удар за СДСМ? Не, јас тоа не го гледам така. Дали е тоа? Јас бев на сите митинзи на тројцата кандидати во мојата општина и во мојата населба. Тоа е таму. Можам да кажам, со моја лична перцепција, дека на митингот на Петров и на митингот на Куновска, плюс минус 50 луѓе беа разлика. Значи, нема голем интерес и мобилизација. Но кај Јакимовски? Кај Јакимовски има помалку. Но бидејќи живеам со малски луѓе, имав печеток дека остави трага дел од тоа што он успеа да го докултивира Карпош, веројатно. Се таму има неколку клучни објекти така натаму. Но за мене Карпош и Стефче Јакимовски се индикација дали после локалните избори е возможна трета личност, трета опција, трета алтернатива. Можна? Не сум сигурен, но тоа ќе биде мощне чувствително прашање. Мислите на партијата на Бучковски, Не, предпоставувам, мислам на која се Бучковски. најавува? Не знам дали Бучковски, може Јакимовски, можда. Но во секој случај тоа ќе биде една од индикациите. Кои ќе бидат внатре? Имате ли информации? Се говори за... Па не би сакал да се Мичарданов. слушам со шпекулативни. Зошто да не, ние сме новинари, имаме... Да, ма моето Off the ниво record. никош не било шпекулативно. Не, off the record, зошто да не off the record информации секогаш... Евентуалниот успех на третата опција во овој случај зависи од успехот на Стефче Јакимовски во Карпош. Ако Стефче Јакимовски не победи во Карпош, по условно речено прогласи прва слободна територија, тогаш тоа е невозможно. Јас мислам дека многу е биполарна ситуацијата во моментот, вклучително за жал таа негативно ќе се одрази на гласовите на Стефче Јакимовски во Карпош. И мислам дека додека не добиеме разрешница на општиот политички дискурс кој е заглавен во овие ровови СДСМ, ВМРО, ДПМН, малку ќе има простор за трета опција. Тоа е евентуално по овие предбревени парламентарни избори за кои зборуваш евентуално после локалните избори, дури тогаш имаме некаков простор да се заврши ова. Но и тоа тешко успева во постари демократи третата опција да се наметне, но кој во... Не, Карпош е урбана средина. Добро. Тоа е многу важна Кој во констелација вториот? социјална, Да. затоа што тоа е средина на која не можете да ја садите чувство на страф и на агресија која СДСМ ни ја продава дека ВМРО не страши, ниту пак апологетското припадништво кон Бранко Црвенковски. Добро, кој би го подржал Стефче Јакимовски доколку има втор круг и тој влезе во вториот круг? ВМРО или СДСМ? Видите, ако го поддржи ВМРО или СДСМ, тогаш нема трет пат. Ако Стефче осмислил кампања која може да игра на создавање на телото на интегритетот на граѓаните во Карпош, тогаш е возможно да го поддржат и едни и други. Јас мислам дека доколку Стефче Јакимовски влезе во вториот круг, бојата на неговите гласови ќе зависи од неговиот против кандидат. Доколку влезе во вториот круг со Јагнула Куновска, може да смета на гласови на СДСМ. Да. Додека ако влезе во втор круг со Андреј Петров, мислам дека единствен начин е да добие поддршка од кампусот на ВМРО ДПМН. Да. Добре, јас благодарам што бевте гости во студио.